Македонија има поддршката на Турција за членството во НАТО. Шефот на дипломатијата Чавушоглу на пресконференцијата со неговиот македонски колега Никола Димитров изјави дека Македонија најмногу од сите кандидати ја заслужува можноста за прием во алијансата. Тој рече дека целата ситуација околу името ја смета за вештачка и е неправда за земјава. Турција е првата држава што ја призна Македонија под уставното име, но според Чавушоглу, тие ќе ја поддржат секоја одлука на земјава како и заедничко решение за името што ќе го договори со Грција. Од сега понатаму, као досега, на најсилен начин ќе ја поддржуваме, ќе ја поддржуваме изнато за членување на тоа. Исто така, и во Европската Унија, на сите овие земји, без да се мешаат во внијите внатрешни работи, ќе ја потикнуваме да соработуваат со Република Македонија уште повеќе, зашто стабилност на овој регион е стабилност на Европа. Министерот Димитров потенцираше дека Турција е шестиот поред најголем инвеститор во Македонија и повтори дека земјава има поддршка од Турција за сите прашања поврзани со билатералните односи. Од правен аспект, рече Димитров, Македонија има чиста ситуација кога е во прашање името, но од интерес на Грција е да ја прифати Македонија и да се деблокираат евроинтеграциите. Имаме времена спогодба од 95-та година, имаме една пресуда од судот во Хаг, Меѓународниот суд на правдата од 2011-та година, каде што Македонија не би требало да има пречки да добие покани да се зачлени во НАТО алијансата, доколку тоа се одвива под привремената референца. Јас ќе се обидам да укажам и да убедам дека и во интерес на Грција е ова да се направи и ќе се обидам кон правните аргументи да додадам што е можно повеќе политички аргументи. Турската поддршка за интеграциите на Македонија во ЕУ и НАТО била реафирмирана и на средбата со председателот Ѓорги Иванов. По решението на политичката криза, време е да се создаде нов поттик за членството на Република Македонија во НАТО, истакнал председателот Иванов на средбата со турскиот министер. Владата на Македонија е силно посветена на реформите важни за евроатланските интеграции на земјава, но тие истовремено ќе придонесат и за развој на економијата и правната држава, како и за квалитетен живот на сите граѓани, изјавил премиерот Заев на средбата со министерот Чавушоглу, кој изразил уверување дека новата влада го отвора патот на Македонија кон ЕУ и НАТО. Македонија е предолго надвор од процесите, потребен е чекор кој ќе значи валоризирање и потврдување на се она што досега е постигнато на тој план, изјавил лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на средбата со Чавушоглу, каде го повторил ставот дека на Македонија е потребен брз прием во НАТО и доколку за тоа има чисто и недвосмислено прашање, ВМРО ДПМНЕ ќе го поддржи, истакнал Груевски.